Добар ден на сите, благодарам на присуството. Навистина живееме во време полно со предизвици. Вирусот е сѐ поприсутен и сѐ поопасен и ова е време кога солидарноста помеѓу луѓето, но и помеѓу државите и сојузниците е најважно. Мислам дека денеска се покажува дека повеќе никогаш нема да сме сами во борбата против било кој непријател, дали невидлив или видлив. Благодарност до Секретаријатот на НАТО, благодарност до сите земји членки на НАТО, до нашите сојузници за оваа навремена помош и помош која што не е само символична. Ова е суштинска помош која ќе придонесе во зголемување на капацитетите на системот да се справува со оваа зло. Република Северна Македонија продолжува да почувствува дека е дел и рамноправен член на Алијансата. Придонесовме и во заедничкиот фонд на Алијансата со наши средства и еве денеска Сојузот, односно Алијансата, возвраќа со оваа суштинска помош, за што уште еднаш ќе кажам дека сме благодарни и за чувството што ни го даваат на припадност во овој сојуз. Më lejoni që shkurt të falenderoj sekretariatin e NATO-s, anëtarët e kësaj aleance për këtë ndihmë të thelbësore për vendin, për përmirësimin e kapaciteteve të spitaleve tona. Është kjo kohë me shumë sfida, është kjo kohë ku virusi është i përhapur më shumë se kurrë, është më i rrezikshëm se kurrë dhe prandaj solidariteti, mbështetja e ndërsjellë ndërmjet vendeve tani po del në shprehje. Mendoj se sot po tregojmë se më asnjëherë nuk do jemi vetëm në luftën kundër cilido armik, të pashëm ose jo. Falenderoj edhe një herë Sekretariatin e NATO-s dhe vendet anëtare për këtë ndihmë thelbësore për vendin. Faleminderit shumë.